Речиси еден месец група работници работат на расчистување на патот на потегот од селото Бели до Пантелеј. Досега е исчистен поголем дел од асфалтниот пат, со што е овозможено непречено и безбедно функционирање на сообраќајот. Еве што за оваа акција вели градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски, кој денеска ја посети оваа делница. Констатираме дека патот беше во една мощна напуштена состојба, меѓутоа со оваа акција се отвараат, се проширува коловозната лента, се отвараат пропустите кои што се на патот и се отстранува она бујна вегетација која што е на страна. Оваа акција ќе овозможи да се направат подобри услови, да створат подобри услови за нашите граѓани кои што живеат тука и кои што секојдневно се среќаваат со овој проблем. Од Одделението за градежништво ја поддржуваат оваа корисна акција и искажуваат задоволство од сработеното. Со акцијата патот е проширен за 70 до 80 сантиметри, исчистени се местата каде што имаше диви депонии, а пробиени се и спустите за атмосферската вода. Прочистен е пат околу 3500 метри од местото кај што стоиме па се до поилото доле кај кривината, уште километар и пол исчистени канавките, со тоа што е проширен патот. Одржувањето на планинските земјени патишта и расчистувањето на обраснатите со гранки и трева банкини покрај асфалтните патишта ќе им го продолжат векот на користење и ќе создадат услови за побезбеден сообраќај.